Вести во 14 часот, добар ден, во нив. Првични наоди на општина Центар од ревизијата за Скопје 2014. Откриени незаконитости и од централната и од поранешната локална власт. Убиен скопјанец во борбите во Сирија. 38 годишен албанец од Македонија бил убиен како борец на страната на бунтовниците. Македонија мора да ги реши проблемите со соседите ако сака во Европската унија и НАТО, порачува министерот за надворешни работи на Бугарија Кристијан Вигенин. Вигенин вели договорот за добро соседство мора да биде подпишан. Бесниот пожари во Грција. Олимпија и неколку грчки острови зафатени од огнените јазици. Ал-Каида во Ирак одговорна за нападите на Рамазан. Загинаа 74 луѓе. Незаконитости открила ревизијата на проектот Скопје 2014, кој ја правеше експертска комисија предводена од екс-антикорупционерите Слагена Тасева и Драга Малиновски по барање на градоначалникот Андреј Жерновски. Тасева и Малиновски информираа дека правичните резултати покажуваат непочитување на законската процедура и од централната и од поранешната локална власт. За деталите од наудите на ревизијата во овие вести во живо го вклучуваме колегата Сеат Ризвановиќ. Сеат, повели. Да, Комисијата за утврдување на фактичката состојба во врска со градењето на спомениците во рамките на проектот Скопје 2014 излезе со првичните наоди. Тие велат дека ова е првичен извештај кој е генерално опфатен, генерално ги опфаќа точките од проектот и сега е заклучено дека утврдени се сериозни незаконитости во изведувањето на проектот. Поранешните антикорупционери кажаа дека главните незаконитости се сведени во тоа дека општината Центар немала надлежност за изведување на овој тип на објекти, тоест за поставување на монументални споменици, бидејќи тоа е во надлежност на Собранието и на градот Скопје. Исто така, општината Центар немала надлежност за изведување објекти во коритото на реката Вардар, кој е опфатено со законот за градот Скопје, каде градот Скопје единствено надлежен за поставување на објекти во коритото на Вардар. Исто така, градоначалникот на општината Центар не постапил согласно законската надлежност и должноста за контрола на законитоста на прописите што ги носел Советот на општината. Исто така сериозно е нарушено функционирањето на правната држава, односно владењето на правото како на локално, така и на централно ниво. Тука е посочено префрлувањето на пари на сметката на општината Центар од страна на централната власт, каде според наодите се префрлени 58 милиони евра, и според наодите на антикорупционерите тоа не смело да биде направено, бидејќи според законот тоа централната власт може да префрли пари само во случај на изведување на капитални проекти. Ова е само еден дел од извештајот и антикорупционерите кажаа дека во втората фаза ќе се лоцираат сите точки, сите споменици еден по еден и тогаш ќе се утврди и дали фали дел од документацијата во општината Центар, за која има сомневање и градоначалникот на Центар и денес повторно кажа дека постојат сомневања дека дел од документацијата за спомениците ја нема во општината. Сања? Сега ти благодарам, со повеќе детали те вклучуваме во вестите во 16 часот. А владата повторно интервенира во законот за медиуми, поднесе амандмани, а дури потоа закажа јавна расправа. Ресорниот министер Ивановски вели тоа немало да биде проблем, иако од забелешките на утрешната дебата произлезат нови амандмани и тие ќе бидат доставени до Собранието. Во однос на законот за медиуми, во членот 7 кој што се однесува на право на објавени информации, ставот 2, од предлог закон за медиуми по зборовите здравјето на луѓето, запирката се брише и се додава зборот и, а по зборот земјата запирката и зборовите како и јавниот ред и мир се бришат. Овој амандман се предлага со цел во законот да се изостави делот од одредбата која што може да предизвика различно толкување при нејзината практична примена. Ова беше една од главните забелешки во јавните расправи кои што се одржува во Собранието.
Расте бројот на млади кои напуштаат земјава. Најчеста причина за тоа е потрагата по работа и до образувањето, вели министерот за евроинтеграција Фатмир Бесими. Во период од 1998 до 2011 година земјава напуштиле околу 230.000 граѓани, што е над 12% од населението. Министерот Бесими не сакаше да одговори на прашањето на активистите од ЛГБТ заедницата дали една од причините поради заминувањето на младите е и сексуалната ориентација кон истиот пол. За период од 1998 до 2011 година, според тие статистички податоци, околу 230.000 граѓани од Република Македонија мигрирале. Тоа е повеќе од 10% или тоа е околу 12% од нашето население. Младите одат или поради обезбедување на нивната работна кариера, студии или со нивното семејство. Тие се доминантните фактори во однос на ова движење, овие бројки што се покажуваат во Република Македонија. Како млади се соочуваме со големи предизвици од економски, социјален, културолошки карактер, како младинската невработеност или мигрирањето. Нашата клучна порака би била всушност и повик до сите лидери во општеството, од сите сектори. Дали доаѓаат од политиката, граѓанското општество, приватниот сектор, академските или научните области, да се посветат на градење на партнерство со младите и да ни овозможат градење на вештини, ресурси и мрежи кои ни се потребни. Креирање свест во кој сексуалните и репродуктивните права ќе бидат загарантирани еднакви за сите. Пораката на невладината организација HERA по повод Меѓународниот ден на младите 12 август. Според организацијата, општеството има обврска да создаде атмосфера во која ќе се почитуваат сексуалните права, а државните институции имаат најзначајна улога во отстранување на препреките. Сексуалните права треба да бидат основа и поидовен принцип во сите документи и политики. Тие се дел од корпусот човекови права. Нивното целосно остварување возможува целокупен развој и напредок на секоја личност. Сексуалните права неретко биле прекрашувани, потиснати, неисполнети или пак ставени на маргините, наведува HERA. За нас односите со Република Македонија се клучни. Тај наш сосед, имаме заедничко историско минато, како и голем број неискористени можности за економска соработка од двете страни на границата. Впрочем, нашиот заеднички интерес е еден ден Република Македонија да стане членка на Европската Унија. Порача во интервју за бугарскиот весник 24 часа министерот за надворешни работи на Бугарија Кристијан Вигенин. За да стане членка на Европската Унија, Македонија мора да ги реши проблемите со соседите, да покаже дека се придружува до принципот на добрососедство и да ги реализира неопходните реформи кои се очекуваат од Европската комисија. Ова не е лесен процес, се случува бавно, но јас сум прилично оптимист, бидејќи за Република Македонија нема друг пат. Во моментов сме во процес на преговори за потпишување на договорот за добрососедство и соработка, нагласува Вегенин и порачува, македонската страна треба да го покани нашиот преговарачки тим. До овој момент таква покана се уште не е дојдена, но ја очекувам во август или во првата половина на септември. Постојат 3 посериозни спорни прашања. За нивно решавање е потребна силна политичка волја. Годишен албанец од Македонија бил убиен во Сирија како борец на страната на бунтовниците, објави порталот Алмакос. Според порталот станува збор за Имер Ниметула од скопското село Грчец. Тој бил убиен во борби кај местото Латакија. Инаку тој е третиот државјанин на Македонија кој е убиен во војната во Сирија. Пред него беа убиени и маматот Сами Абдулаху од Скопје и Расим Зекири од гостиварското село Беловишта. Предпоставките се дека во моментов во Сирија се борат околу 30 државјани на Македонија, претежно етнички албанци. Судот во Перуџа го осуди македонскиот државјанин Раџи Усеини на 18 години затвор за убиство на полјакот Павел Лозински, што го извршил на 5 септември минатата година во градот Фолинјо, јавија италијанските медиуми. Според пресудата, мотивот за убиството бил љубомора затоа што Лозински претходно бил во љубовна врска со неговата девојка.
Судот утврдил дека Усеини го бил пољакот под дејство на дрога, нанесувајќи му 6 убоди со шрафцигер во стомакот во неговиот дуќан за поправка на велосипеди. И убиецот и убиениот били издрогирани во моментот на инцидентот, но пољакот добил појака доза која претходно му ја подготвил Усеини. Силната бука што ја предизвикале ги вознемирило соседите кои повикале полиција. Судот го прогласи Усеини виновен за убиство со предумисла, бидејќи во истрагата било докажано дека му ставил појака доза кокаин во шприцот за да го зашемети и полесно да го убие. Двајца браќа од селото Сенокос, гостиварско утро во околу 4 часот биле најдени во без сознание и со повреди на главите покрај канал за наводнување. По укажаната прва помош во гостиварската болница, браќата се префрлени во ургентниот центар во Скопје и се во критична состојба. Според првичните сознание на МВР, лицата облијани во крв и во несвесна состојба на локалниот пат Неготино Полошко Сенокос ги пронашол 18 годишник од селото Неготино Полошко, пошто го пријавил случајот. Екипа на полициската станица Гостивар извршила увид и трага по напаѓачите, чиј идентитет не е познат. Голем пожар бесне е во близина на неколку населени места крај Древна Олимпија во Грција. Пожар има и на островот Андрос во Егејското море, а силниот ветер ги оневозможува пожарникарите да го изгаснат. Поголем број жители се евакуирани. Грчката цивилна заштита повторно предупредува на зголемената опасност од пожари, што се честа појава во земјата во текот на жешкото и суволето. Не се исклучува можноста дел од нив да се подметнати. Огранокот на Ал-Каида, Исламска држава во Ирак и Леванта ја презете одговорноста за серијата напади во ирачкиот главен град Багдад, во кој загинаа над 70 лица за време на одбележувањето на светиот муслимански месец Рамазан. Шиитите нема да знаат што е безбедност ниту во текот на ноќта, ниту во текот на денот, ниту на кој било друг ден, се додава во комуникето на терористичката организација. Подржувачи на соборениот египетски председател Мухамед Морси во текот на ноќта продолжија со нивниот протест со седење во Кајро. Тие се уште ги држат своите позиции во два протестни кампа и покрај тоа што безбедносните сили се заканија дека во текот на денот ќе ги преселат. По ноќта помината во молитви и политички говори, демонстрантите извикувале слогани наспроти заканата дека протестот ќе биде насилно прекинат. Безбедносните сили поставиле кордони во обид да спречат и да се собираат повеќе демонстранти. Британска војно-поморска групација од 10 бродови ги напушти територијалните води на кралството и се упати кон Гибралтар. Дел од бродовите ќе се вкотват покрај Гибралтар, а други ќе влезат во португалските пристаништа. Британија соопшти дека бродовите се упатиле на вообичаено одамна планирано патување. Тензиите меѓу Лондон и Мадрид изминатите недели значително се зголемија, откако гибралтарските власти донесоа одлука да изградат вештачки гребен кој ќе ги спречи рибарите од Шпанија да навлегуваат во нивните територијални води. Како одговор на тоа, Мадрид соопшти дека ја разгледува можноста за воведување такса од 50 евра за премина границата меѓу Шпанија и Гибралтар. Индија го представи својот прв носач на авиони, што представува пресвртница во зајакнувањето на војните капацитети на земјата, но и на незиниот кредибилитет во регионот на Јужна Азија. Кога носачот на авиони ќе влезе во оперативна употреба во 2018 година, Индија ќе се најде меѓу петте светски сили кои имаат носачи на авиони од сопствено производство, со што веројатно ќе ја поттикне и Кина да се приклучи кој елитниот клуб во кој се Британија, Франција, Русија и САД. Носачот ќе плови во регионот на Индискиот океан, каде што се мешаат светските комерцијални и економски интереси. Од силниот тајфун што го погоди северниот дел на Филипините, најмалку едно лице загинало, 45 рибари се водат како исчезнати. Утор, кој е најсилниот тајфун годинава во светот, го погоди брегот на источната провинција Аурора со брзина на ветрот меѓу 175 и 210 км на час. Повеќе од 8.000 туристи не можат да се заминат бидејќи е прекинат сообраќајот на траектите.
Ласло Чатари, 98 годишен унгарец кој беше најбараниот нацист од списокот на центарот Симон Визентал, почина во болница во Будимпешта. Унгарското државно обвинителство на 18 јули минатата година против Чатари покрена обвинение во кое се товари за илјадници депортации на евреи во Втората светска војна. Чатари, кој од минатата година се наоѓаше во домашен притвор, бил висок унгарски полициски офицер задолжен за гетото Кошице, град кој денес се наоѓа во Словачка. Според центарот Симон Визентал, тој во периодот од 1941 до 1944 година помогнал во депортацијата на околу 15.700 евреи од Украина и злогласниот нацистички логор Аушвиц. Тодор Гечевски е подготвен да ја смени својата одлука за повлекување од националниот тим. Обидите на кошаркарите од националниот тим за враќање на Тодор Гечевски во репрезентацијата се покажаа како успешни. Нашите најдобри кошаркари продолжуваат со вториот дел од подготовките за европскиот шампионат и секојдневно тренираат во спортскиот центар Борис Трајковски. Сепак интересот на јавноста е насочен кон опцијата за враќање на Тодор Гечевски меѓу избраниците на Алеш Пипан. Од федерацијата има неколку неуспешни обиди да го разубеда центарот повторно да стане дел од репрезентацијата, но Гечевски очигледно не можеше да остане рамнодушен на молбите и желбите на колегите од репрезентацијата, која побараа неговата помош. Капитенот Перо Антич заедно со Лестер Бомекелеп и Владо Илиевски на интересен начин испратија слика и СМС порака со апел и помош до јавноста за враќање на искусниот Гечевски во националниот дрес. Гечевски попладнево ќе се сретне со директорот на кошаркарската репрезентација, пошто и официјално ќе се добие потврда за неговото враќање во националниот тим, со кој ќе се обидат да го повторат успехот на Европското првенство во Словенија, кое ќе се одржи во септември. Пред крајот на вестите уште една интересна информација. Изминатиот викенд не мораше да одите во Грција или во Охрид за да уживате на плажа. Во Штип се организираше летниот штипски фестивал во Angels Cafe, насловен како Летна плажа Штип 2013. Музика избрана од најдобрите диџеи во Македонија и Србија, танчерки, масовно капење во гумени базени, пена забава беа дел од фестивалот. Целото кафуле беше посипана со песок, а на гостите на располагање им беа 2 базени. Се играше и одбојка на песок. Фестивалот го следеа 5000 посетители. А за целосната атмосфера до овогодишната летна плажа Штип 2013 во Angels Cafe гледајте во 24 ексклузив на 24 вести денеска во 18 часот. Ова беше последната информација во вестите во 14 часот. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатен ден.